Bambi. Длабоко во шумата се случи нешто прекрасно. На големиот елен, принцот на шумата, му се роди убаво еленче. Бамби. Сите животни беа восхитени и среќени. Малечкиот Бамби наскоро застана на своите нозе и беше среќен што ги запозна животните околу себе. Еден ден, мајка му го однесе Бамби на ливадата. Таму се запозна со една срничка како него. Не сакаше да ѝ се приближи. Мајка му го забележа тоа и дојде до него. «Не срами се, Бамби. Тоа е Алина, твојата роднина», рече мајка му. Наскоро Бамби и Алина станаа другарчиња. Како што поминуваше времето, пристигна зимата. Се во шумата побели од снег. Еден снежен ден се слушна силен звук. «Бегај, моје малечко», рече мајката срдна. Бамби трчаше колку што можеше. Потоа се слушна уште еден силен звук. «Дојдоа луѓето», викаа животните. По некое време Бамби застана и почна да ја бара мајка си, но немаше ни трага од неа. Тогаш се појави татко му, принцот на шумата. «Бамби, мајка ти нема веќе да се врати. Научи се да живееш сам во шумата», му рече. Наскоро зимата заврши. Бамби порасна. Тој сега имаше мали рокчиња на главата. Еден ден, шетајќи така низ шумата, стретна една срничка. «Дали ме препозна, Бамби?» го праша таа. «Јас сум Алина». «О, да», рече Бамби. Од следниот миг, Бамби и Алина почнаа да шетаат заедно низ шумата. На Бамби многу му се допаѓаше Алина, па беше подготвен да се бори за неа со другите елени. Со време Бамби и Алина се влюбија еден во друг. Така почнаа да живеат заедно. Животот си поминуваше убаво. Кога ловците повторно се појавија, Бамби и другите животни од шумата се здружија. Бамби им помогна на другите животни да се спасат од ловџиите. Тој покаже дека е силен исто колку и татко му и стана нов крал во дивината. А наскоро Алина роди две мали срднички. Добра ноќ!